Граѓаните од шест општини од крајниот исток ќе можат активно да се вклучат во решавањето на проблемите, да донесат промени, но и да бидат активни чинители во општеството во рамките на иницијативата „Мрдни со прст“, која во Делчево ја имплементира невладината КАМ. Иницијативата „Мрдни со прст“ има за цел подигнување на јавната свест за различните можности за општествени промени кои се во доменот на секој поединец, како и да се понудат идеи, можности и придонес кон специфични активности во рамки на заедницата во кои граѓаните можат да се вклучат. Во иницијативата можат да се вклучат сите граѓани, од ученици, месни заедници до институции. Во овој контекст би сакале да ги известиме нашите граѓани, институции и други партнери и соработници дека во текот на оваа недела ќе се започне со спроведување на информативните средби со граѓаните и граѓанските организации, за да се запознаат со самиот концепт на „Мрдни со прст“, но и со можностите кои се нудат и секако да се охрабрат и земаат активно учество во граѓанското вклучување и застапување. Во рамки на иницијативата „Мрдни со прст“, невладината КАМ од Делчево ги повикува сите граѓани од општините Делчево, Македонска Каменица, Кочани, Виница, Берово и Пехчево активно да ни следат на нашата Facebook страна и веб страна и активно да се вклучат во давање на предлози и во нивно имплементирање. Вкупно ќе бидат поддржани 15 акции за сите шест општини, каде дел од активностите ќе бидат за граѓанско вклучување, а дел за застапување. Повикот ќе биде отворен во период од 4 месеци, започнувајќи од јануари 2018.